Зголемен интересот за PCR и брзи тестови во Делчевската здравствена установа Гоце Делчев. Директорката на установата Марија Глегоровска информираше дека повеќе од два месеци во просторијата за земање бриз успешно се земаат PCR тестови, додека во последниот месец граѓаните се повеќе се тестираат со брзите тестови за COVID-19. Вие знаете, постојано сме во контакт со вас. Во мај месец ние ја оформивме таа просторија за земање на тестови и работеше еден период со многу, им немаше многу одзив меѓу луѓето, па и немавме корона толку, а и имаше некоја скепса меѓу населението да се земе, да не се земе, па да се иде уште, па да не се... Така да, тој период многу помалку работевме. Од пред еден месец и повеќе, може би два месеца, веќе редовно, вторник и петок, таа просторија се користи за земање на PCR тестови. Од пред месец дена работиме брзи тестови, секој ден ги работиме, од 11.30 до 1.30. Во меѓувреме, како што додаде Глегоровска, завршено е доопремувањето на COVID центарот, кој отпочнува со работа. Битно беше COVID центарот да се направи, веќе он готов. Тие денови, денеска ќе се чисти и ќе се наредат креветите за да може да се пушти во редовна употреба. Делчево и Македонска Каменица се меѓу општините каде во изминатиот период е забележан с големен број на нови случаи со COVID-19, се работи за случаи со лесна клиничка слика. Можам да кажам дека последниот месец и пол имаме доста случаи, меѓутоа по-лесни случаи. За разлика од септември, кои имавме многу тешки случаи и кога ја наполнивме Штипската болница, па и Скопските болници со делчевски пациенти. Сега имаме во тек на неделата еден до два тешки случаи, меѓутоа толку тешки случаи нема, сите се со по-лесни симптоми. На што се должи тоа, може да треба се направи подлабока анализа, меѓутоа тоа малку ме радува, иако бројот е многу зголемен. Може би бројот е зголемен заради тоа што луѓето одлучија да се тестираат, а и ние им овозможивме тука, затоа што не беше едноставно, не може секој да отиде до Кочан и Штип и до Скопје. Тоа беше макотрпна работа, меѓутоа успеавме тука да им земаме бризови за PCR тестови, а и брзи тестови, директно да ги работиме тука. Во меѓувреме во Делчевскиот здравствен дом продолжува реконструкцијата на интериерот во амбулантата, реконструкција која се очекува да заврши до крајот на оваа година.